Почитувани присутни, ми причинува особена чест и задоволство што сум овде вечерва меѓу вас и заедно уште еднаш да го согледаме значењето и да ја промовираме филантропијата како начин за изразување на човековите хумани активности. Во Македонија од памтивека човек му помагал на човек. И тоа е дел од нашата традиција. И токму на тие општо прифатливи темели на традицијата, генерациите пред нас и ние ги надградуваме таквите релации меѓу луѓето. Живееме во света земја во која Свети Климент Охридски ја основал првата школа на хуманизмот, а горди сме и на најголемата хуманистка во светот, Мајка Тереза, која е родена во нашиот главен град. Филантропијата и како термин и како појава е стара колку што е старо и самото човештво. Во денешно време тоа подразбира реализација на приватна иницијатива за постигнување на општо добро на заедницата, а во функција на подобрување на квалитетот на животот. Филантропијата имала и има важна улога во развојот на општеството, не само во материјална смисла, туку и во хумана и во етичка смисла, и бара заедничка соработка и поврзување на сите сегменти од општественото живеење. Во оваа прилика би нагласил дека е сѐ поголем бројот на општествено одговорни компании и бизнисмени кои даваат значаен допринос во поддршката на многобројни хуманитарни активности, како што се изградба на детски градинки и игралишта, школи, собирање на средства за лекување на пациенти и континуирана помош на лицата со посебни потреби и хронично болните и изнемоштени лица. Ја користам оваа прилика од срце да им ги честитам признанијата на овогодишните филантропи од Охридско-Струшкиот регион, со искрена надеж дека во иднина со заеднички сили ќе помогнеме филантропијата да биде дел од визијата за подобра иднина на сите. Ви благодарам.